Ако слушнете дека среде недопрената Африка некој пее Битола мој роден крај и Македонско девојче на чист македонски јазик и вешто игра македонско оро, не бидете изненадени. Тоа само значи дека битолска нога сгазнала и таму. Битолското чупе Александра Павловска веќе неколку месеци е на студиски престој во малата сиромашна африканска држава Гамбија. Таа таму ги учи локалните жители како подобро да ја обработуваат земјата и да го развијат земјоделството. Александра е студент на постдипломски студии по органско земјоделство и прехранбени системи на Универзитетот во Штутгарт. До дипломските студии ги завршила како првенец на генерацијата во соседна Грција. Предходно, како член на младинската кошаркарска репрезентација на Македонија, била стипендист во средно училиште во Соединетите Американски држави. Александра живее во градчето Фарафени на северот на Гамбија, близу границата со Сенегал. Таа таму е во постојан контакт со жителите и ги советува како да ги одгледуваат посевите, што да користат како ѓубриво, ги едуцира околу наводнувањето, но и соработува со нив околу маркетингот и продажбата на нивните производи, а често незините совети ги користи и владата на Гамбија и невладиниот сектор. Нивните земјоделски вештини се доста назадни и производството на храна е навистина неефикасно, вели Александра. Според Александра, Гамбија е мощна сиромашна земја каде луѓето буквално умираат за храна и вода. Се случува некои со месеци да не добие комплетен дневен оброк. За среќа, она малку храна што го конзумираат е богата со јаглехидрати, па им дава доволно енергија и буквално ги одржува во живот. Она малку слободно време што Александра го има, сепак тешко го исполнува. Таа вели дека Гамбија за забава може да понуди само мали, но убави плажи на незиниот Атлантски брег, но и таму, како и во остатокот од земјата, движењето си има свои ризици. Така таа, пред воопшто да пристигне во Гамбија, примила преку 12 превентивни вакцини против најразлични заразни болести, а таму секојдневно зема таблети против маларија, затоа што хигиената таму е на најниско можно ниво, вели Александра. Интересно, незиното секојдневие често знае да го исполни по некоја брачна понуда со 2-3 кози како мирас, затоа што, вели Александра, тоа е еден од ретките бели луѓе што гамбиците ги виделе. Со нови впечатоци од својата афричка авантура, Александра ја очекуваме во Битола на 24-ти овој месец.